почитувани гледачи на Полн Погодок, добар ден и добре дојдовте во новата емисија. Сезона 8, емисија број 61. Започнуваме со новата анализа од Прва лига и најавата на коло кај второлигашите. Месец април знае да даде многу од говори фудбалски, многу се гледа на фудбалските терени во месец април во каква состојба се тимовите. Тука мислиме на физичката и пред се онаа припрема која се прави во двата припремни периоди кога нема активен фудбал. Минатото коло видовме што видовме. Некои тимови не смеа да дозволат, а да не победат. Меѓутоа не победија. И сега патот за било која зацртана нивна цел име потежок. Но назад нема, а следно коло има. И тоа е она најважното за тимовите. За Шкупи и Шкендија тешки противници, но мора да победат ако сакаат нешто повеќе од оваа сезона, односно борба за титулата. Ова коло и ќе даде одговор дали последните две кола ќе биде пеколна борба или само рутина, каде веќе ќе биде освоена шампионската прва титула за Струга 3 Лум, по само 8 години постоење на клубот. Што беше различно е големо прашање од минатите сезони. Дали еден играч ја направи разликата иако е над 30 плюс години и дали е тоа доказ колку ни е слаба или силна лигата. Проценете, ценете сами. Во ред, има многу прашања на кои некогаш нема одговор, а некогаш ги има повеќе, односно што и да одговорите, сте во право. Таков е фудбалот, секогаш непредвидлив и секогаш сите го коментира. Коло во кое нема назад за Шкупи и Шкендија, а се почесто слушам како тоа последната сезона, мислејќи на оваа, 3+1 екипи кои излагаат во Европа, грдо се надеваат на четвртото место, а ќе навиваат против Македонија Ѓорче Петров во купот. Грдо е, сепак сте ривали, второ, сте некогаш сојузници на терен, а трето, ваша задача е како тимови, фудбалски да се подигате и да ја подигате лигата, а не да правите калкулации како ќе сте го направеле тоа да излезете во Европа. Се може да се слушне, зарем не? Првенство е првенство, а куп е куп. Две многу различни надпреварувања на иста игра. Фудбал со многу различни мотивации во истите кога влегуваат тимовите. Но за калкулации сме први, а за фудбал знаеме или пак не знаеме каде сме. Лани бевме многу гласни, оваа сезона сме погласни. Едно е сигурно. VAR систем мора од следната сезона од повеќе аспекти. Нити судиските комисии и анализи и извештаи некогаш беа точни, а и кога беа точни, а клубовите оштетени, или да парафразирам самиот себе, кога судиите не виделе, а штета е направена, оправање нема. Е, тука е голем проблем. Некогаш е кобно, а судиите поминуваат или поминаа лагано. И тоа сите го знаат, и од тоа нема бегање. Тоа е за осуда и за голема галама. Ама галама нема. Некат мора некој да ќути, а ние не ќутиме кога фудбалски имало војна, а па за фудбалски аспекти и фудбалски моменти сигурно нема да ќутиме. Особено кога гледаме фудбалски неправди на надпреварите. Сме биле секогаш гласни за подобар фудбал, зарем не? Фудбалска федерација на Македонија, слушнете го гласот на клубовите. Сите се за VAR систем и тој мора да го има следната сезона. А сега по малата увертира на оваа емисија одиме понатаму. Односно, одиме со најавата и анализата на прволигашите овој викенд. Започнуваме во Штип, каде Брегалница ќе ја пречека Шкендија. Често сме кажувале дека овие клубови си имаат добри релации, ги имаат и сега, но некогаш и амбициите се менуваат, па така и релациите.
Брегалница сака победа за борба во четвртото место, иако не е доволно само да победува. Мора да се надева на кикс или кицови на Силекс. Иако немаат успех во минатото коло во Кратово, иако беа подобриот тим на теренот. Сигурно ќе биде полна стадион, со одлична поддршка, но доаѓа Тетовска Шкендија која исто така има цел, особено ако се знае фактот дека Струга е слободна во ова коло. И ова е финале за Шкендија, пред главното финале во последните две коло. Ако сега Шкендија не победи, во Струга може слободно да се лади полека шампанското. Мотиви за горен дел имаат и двата тима. Многу мотиви, а само еден може да победи. Ако заврши нерешено, тогаш ќе си наштетат самите на себе и двата тима, не сакајќи, секако. Тоа е фудбалот. Мора да се победат и победуваат директните ривали и мора да се има добра серија на резултати, особено во месец април. Оние кои анализираат знаат добро што зборам. Малку спортски директори и спортски аналитичари во земјава на клубовите ги знаат и познаваат работите што значи месец април во македонскиот фудбал, но сепак си се спортски директори и сакаат да пропагираат фудбал. Како и да е, во Штип, финале надпревар, дерби надпревар и за двата тима. На железарница, залетаниот Скопје против Академија Пандев. Дури и да победи, не е доволно за директен обстанок. Но сепак, победата ќе биде голем императив за Мирсад Јонус и неговите фудбалери. Ќе беше поинаку ако имаа позитивен резултат со работнички, но изгубија. Но добро, сепак се во игра и не смеат да се разочарани. Директен дуел со Академија Пандев. Академија Пандев која од друга страна некако на гостински терен повеќе знае да им лежи оваа сезона и некако која треба да се провлекуваат, тоа тие го прават оваа сезона. Ова е многу тежок надпревар за предвидување, меѓутоа картоните ќе ги има и тензијата ќе има. И тоа е она што можеме да го предвидиме пред да почне дуелот. Друго ништо. А да, може уште нешто сигурно да кажеме дека има, барем предвидувам. Пенал има, меѓутоа не знаеме на која страна. Сенсот така ни вика, ама пак ќе повториме, не знаеме за која екипа. А може и се ќе промашиме, ама барем имаме мислење без да знаеме што мислат тимовите и дали има калкулации. Затоа се вика анализа, најава и предвидување. Не се правиме генерали после завршени превари, па да даваме или омаловажуваме прволигаши и второлигаши, односно, ние критикуваме со полно право, како што го правиме тоа и во спротивен правец, кога ги фалиме тимовите. Тежок дуел и дерби. Лут, надпревар би рекле, за директен обстанок помеѓу Скопје и Академија Пандев. Ако немате обврски овој викенд, наша препорака, појдете на железарница да го гледате. Во Прилеп, на стадионот Гоце Делчев, победа против работнички. Надпревар растеретен од секакви амбиции. Веќе кажавме колку и да сакаме да ја спасиме, спасуваме или дадеме позитивна слика за Прилепска победа, дека имаат шанси нешто повеќе оваа сезона, онаа слика на терен не делува така. Но победа за публиката, е тоа може да се обидат да го направат. Им доаѓаат дебармалци кои со победа против Скопје го реши сигурниот статус и обстанок за следната сезона и најавата за продажба и дека нешто ново ќе видиме од нив идната сезона. Да, добро е да се има силна победа и силен работнички во една ваква лига од 12 тимови, но за жал оваа сезона ги немаме или ги немавме. Па дуелот ќе биде резултатски без притисок и за двата тима веруваме. Можда прилепчани за публиката мораат да се обидат да победат,
а работнички да се обидува со младиот погон да стекнува искуство на терен. Иако некогаш работнички сезонава, некогаш многу спор против одредени противници на терен, без креирање шанси и како да не им се игра, додека против други тимови играа како да им зависи Лигата на шампиони, односно таквиот пласман. Повторуваме, се може да се види на фудбалскиот терен, терени во Македонија, ако доволно се следи македонскиот фудбал. Во Кратово, Силекс против Македонија Ѓорче Петров. Силекс за задршка на четвртото место има потребна победа и потоа ќе навива за Струга во купа. Добро, имавме детали пред три сезони каде видовме директен смешен автогол кој значеше нешто за Струга. Но ајде, не алудираме на ништо. Силекс скоро цела сезона ја има таа битка за четвртото место по елиминацијата на купот особено, а потоа има причина да навива за Струга во финалето на купот, односно да навива против Македонија Ѓорче Петров. Чуден е фудбалот некогаш, зарем не? Од друга страна пак, Македонија Ѓорче Петров од коло во коло, каде сака и младинска титула во младите категории, од коло во коло гледаме се млади и помлади играчи како им се даваат шанса на прволигашките над превари. Дали е тоа знак дека креираат и темпираат форма за 20 мај, не знаеме, но го знаеме ова, особено кога сме ке млади. Сековски, Славков, Бази се само дел од младите играчи кои почувствуваа што значи прволигашки надпревар, а уште колку помлади беа и во комбинација. И без некоја посебна помпа дека се работи за 16-17 годишни фудбалери и не кажаа дека се мега таленти, него се цврсто решени да се даваат прилики на младите играчи, иако се тоа важни над превари. Дуел во Кратово кој би сакал да има значење за четвртото место, односно го има тоа значење и за двете екипи. Но полека Ѓорчевци, онаа ДНК оваа сезона на домашен терен, особено од минатата, ја изгубија некаде на почетокот на првенството, каде загубија многу бодови и загубија два минатото коло против Академија Пандов. Ги почастија на Струмичани за брзо време 4 бода, па Струмичани можат да им кажат слободно фала, а може да ги имаат тие бодови и лавовите, и така ќе беше поинтересна трката за четвртото место. Но кој би сакал куп финале, Ѓорче да е четврто место, а Струга шампион, па така нема да е интересно, зарем не? Се од прилика што кажавме за надпреварот Брегалница Шкендија важи и за следниот надпревар, односно во Кавадарци, тиквеш против Шкупи. И Шкупи мора до победа, ако сака трка до крај за титулата оваа сезона. Ако не, тогаш утеха им останува излез во Европа. Тиквеш вториот дел од сезоната се гледа на терен дека нешто фали. А тоа е дека и слабо пазареа зимоска, тоа се гледа, не може секогаш искуството да донесе резултат, и тоа се гледа, и модерниот фудбал брзо станува по-модерен и некогаш делуваат доста споро и заморено на терен, па имаат обврска да запишат или да се обидат да запишат победа за домашната публика, но ќе имаат тежок противник во името на Шкупи, кој им гори и се подморање да дојдат до трите бода. Затоа, напоменуваме дека ако ова е финале за вториот и третиот пласиран тим на табелата, тогаш време е за се што испуштиле сезонава сега да покажат дека се тука, во игра за титулата. Пеколно тежок дуел следи во Кавадарци од сите фудбалски аспекти. Во ова коло ослободен е тимот на Струга Триглум. Струга од Мара, пред последниот налет и бран, или ако сакате наречете ја Бркотница,
која се вика шампионска титула. Шкендија и Шкупи во ова коло мораат да победат ако сакаат нешто повеќе, но ако победат, тоа ќе значи дека ќе дојдат на 3 и 5 бода разлика до Стружен. Тогаш влегуваме во финиш на првенството, каде ќе биде стварно тешко да се предвидат работите, иако гледаме дека нема лесни надпревари сезонава, затоа што последните две кола во Струга ќе мора да решава директно со конкурентите и да докажува дека е најдобра токму пред оние која бркаат цела сезона. Тоа се Шкупи и Шкендија. Па нема што да се грижат. И ова, ако ги победат конкурентите, зарем не? Фудбалот и титулите се освојуваат на фудбалскиот терен и против директните конкуренти. Но ако кикснат или еден од нив, тука приказната завршува, иако нели е неблагодарно да се предвидува. Бесар Тибрејми е прв стрелец и човек на разлика која Струга ја немаше минатите сезони пред тоа. Но тука, голем или огромен дел има и Срджан Захариевски, да не заборавиме, кој беше променет и на негово место дојде Шпеки Дуро. Струга чека и веројатно сега ќе одмара и ќе ужива во ова коло, каде ќе чека исход од натпреварите. А после ова коло, влегува во завршница каква што може да посака, во игра за два трофеа и да испишува фудбалска историја, па да видиме до каде може да оди и до каде ќе стигне. И кога ќе стигне, како следната сезона ќе се носи со тој предизвик на терен. По прегледот и најавата и анализата на колото кај прволигашите, одиме блиц да ги споменеме и второлигашите. Пред се, втора лига, на сите е интересна дека е Вардар таму, а кога се прва лига, Вардарци бил таму каде што треба, зарем не, на врвот. Тоа го кажуваат и 12-те титули во македонското фудбалско првенство. Но фудбалот во Македонија не е само Вардар. Вардар има огромна грешка, да не заборавиме кога град Скопје го предаде на Самсоненко. Барем сега така се гледа. Иако се испише историја, кобно се плаќа. Историја е испишана со пласман во Лигата на Европа, но сега од овој аспект се гледа дека некој сака Вардар да не постои. Но тоа нема да се случи. И нема да е така. А Вардар играл во втора лига и следна и неколку сезони. Ваков Вардар без пари во прва лига не треба на никого. На никого нема да биде предизвик. Зошто? Затоа што го следев тимот и кога испаѓаше онаа сезона кога веќе се гледаше дека некој смислил добро сценарио. Меѓутоа, но за тоа во некоја од следните емисии со гости во студио на отворен разговор, ако им се разговара. Одиме да видиме кој против кој во ова коло кај второлигашите и како стојат на табелата. Во Струмица, Беласица против Пелистер. Беса ќе биде домаќин на Арсими, а Караорман ќе игра против Борец. Гостивар има натпревар релативно лесен против Кожул Гергелија. Фортуна против Детонит Лачковица. Саса против Охрид. Слога Виница против Тетекс. И она што сите го очекуваат и очекуваме. Воска спорта против Вардар. Односно, табелата вели доколку Вардар успее да победи, се сигурни прволигаши. Доколку Воска спорт победи, се тие сигурни прволигаши. Меѓутоа, доколку Вардар загуби или одигра нерешено, а Гостивар победи, тогаш Вардар влегува на третото место или паѓа од втората позиција и е во пласман за Бараш во прва лига, што значи дека се уште има шанси сезонава да игра, да се бори за првата лига идната сезона. Далеку од се дека е завршено за Вардарци, како и да заврши овој натпревар. Фудбалерите и стручниот штаб едноставно направија нешто невозможно оваа сезона, а ние ветуваме дека за некој ден ќе напишеме и еден текст, би рекол текст по назив «Антологија во две сезони».
Меѓутоа, калкулации, кој, како, победи, загубени и нерешени на та превари, да видиме како стои табелата. Воска Спорт е прва со 59 бодови, Вардар е втор со 56, додека третиот тимот на Гостивар со 55 освоени бода. Четвртиот тимот на Пелистер со 50, пета е Детонит Плочковица со 41, а Арсими и Беса имаат по 36 бодови на табелата. Охрид е 8 со 34, додека девета е Беласица со 32 освоени бодови. Десети е Караорман со 31, 11-та позиција за Кожу Гевгелија со 30, 21 бод има Фортуна, додека 13-та е Саса со 18 бодови. Последните три позиции: Слога Виница 17 бодови на 14-та позиција, Тетекс 15-та позиција со 15 бодови и последен Борец со 2 освоени бодови, односно 16-ти и Патник во третата лига идната сезона.
Дечки, ова не беше последен тренинг за оваа сезона. Утре не очекува финале. Прво што нешто што сакам да ви кажам, дека е многу, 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 многу позитивно, значи изненадан, значи како сите работи, значи теча. Горди сме на вашата работа, значи направивте фантастична сезона. Фантастично одигравте и за куп, елиминиравте многу добри екипи. Видете, горди момци, искрено сакам едно големо благодарам да ви кажам за сета таа работа. Знаат малце овие поискусните што значи трофеј за Семовц. За самиот клуб знаеме што носи, меѓутоа и за сите вас. Среќа, секогаш е потребно во фудбалот и со Господ напред да израдуваме сите. Македонија! Thank you.
Почали!